На секои 2 минути во светот се дијагностицира нов случај на рак на дојка. Секоја една од осум жени заболува од оваа малигна болест. Овие застрашувачки бројки, велат лекарите, крајно време е да ја разбудат свеста кај македонските жени. Повторно ја потенцираат важноста од рано дијагностицирање. Тоа може да се постигне само со редовни рутински прегледи на градите. Само прегледот го открива карциномот дури кога тој има пречник од 1,5 сантиметар, фаза во која веќе напреднал. Животот на 99% од жените може да биде спасен ако ракот се открие кога е со големина од најмногу 5 милиметри, потенцираат специјалистите. Зголемениот број на случаи на рак и други болести на дојка го вклучи алармот за преземање мерки за дијагностицирање на болестите и во Кочанската општа болница. Директорот Дијана Апостоловски потенцираше дека во процедура е обезбедување и добивање на софистициран мамограф за дијагностицирање на болести на дојка. Тоа значи дека жените од Кочани нема да треба да одат во Штип да се прегледуваат, туку достапни апарати за дијагностицирање ќе имаат и во Кочанската болница. Мамографот е донација од Министерството за здравство, кое освен за Кочанската, ваков апарат обезбеди за потребите на уште шест болници во републикава. Сите детални информации за тоа кога апаратот ќе пристигне во општата болница и за сите други активности и информации кои се од голема важност, пациентите можат да се информираат на новата веб страница на болницата, jzuopшта болница кочани.мк, додава Апостоловски.